Товарот, па дури искрено извинување и безрезервно жалење, стои во писмото кое македонскиот министер за надворешни работи Никола Димитров пред една недела му го испратил на Калед Елмасри, германски државјанин со либанско потекло, кој пред 13 години беше киднапиран на македонска територија и предаден на американската ЦИА во така наречената рендишен операција против осомничени за тероризам. Германецот веќе еднаш ја победи Македонија, 2012 во Европскиот суд за човекови права во Страсбург, каде беше донесена пресуда дека било нелегално постапувано со него и за тоа државата му плати 60.000 евра од штета. Министерот Димитров му пишал на Масри дека во име на државата жали и се извинува поради несоодветното однесување на нашите власти. Во писмото првиот дипломат навели дека како резултат на постапките на државата, Масри претрпел неизмерно болно искуство и крајно сериозни физички и психолошки повреди. Цитатите од писмото на Димитров ги објави Фондацијата Отворено Обштество, а од МНР засега не соопштија повеќе детали. Извинувањето на Македонија го поздравија Меѓународната иницијатива за правда и Американското здружение за граѓански слободи, кои го застапуваат Масри пред американските судови. Тие велат дека ова е само прв чекор во откривањето на целата приказна за Масри и за нелегалните операции на ЦИА. По нападите на 11. септември 2001, американската ЦИА почна широка операција за откривање на терористи низ целиот свет. Поради замена на идентитет, Масри беше осомничен и фатен во Табановце на новогодишната ноќ 2003. Бил чуван во Скопски хотел кај Зоолошката градина и предаден на ЦИА истиот месец пошто бил однесен во Афганистан. Откако ниту со мачење, ниту со испрашување, не било потврдено дека тој навистина е терорист, Масри е донесен во Албанија и пуштен. Македонија е првата земја која изгуби случај за ваквите акции на ЦИА.